Незадоволството и револтот меѓу болничките ѕидови стануваат сѐ поголеми. Ветувањата на СДСМ за плата од 100.000 денари дадени уште во 2016 година до ден денеска не се остварија. Нереализираните идеи за поголеми плати на здравствените работници, министерот за здравство ги прикриваше со прикажување на податоци за бруто плата, во која се вклучуваат и придонесите, реагираат од Синдикатот на Клинички центар. Кога се говори за плата, секогаш се мисли на нето плата, односно на онаа плата која работникот ја добива и му е на располагање. Со сите покачувања, доктор специјалист во Клинички центар има 55.370 денари основна нето плата. Медицинска сестра со средно стручно образование, 22.701 денар основна нето плата, што е далеку од ветените 100.000 денари плата за доктор специјалист и двојното зголемување на платите на медицинските сестри. Синдикатот ги претстави конкретните барања на лекарската фела која е директно засегната од целокупната ситуација со коронавирусот, а се упатени кон партиите кои претендираат да ја водат државата во наредните 4 години. Меѓу другото, бараат да им се исполни претходното ветување за бесплатен паркинг или паркинг до најмногу 200 денари, двојно зголемување на платите на здравствените работници, оти платата за лекар специјалист која во јавноста се прикажува со висина до 110.000 денари, моментално изнесува 55.370 денари, што е двојно помалку. Бенефициран стаж и годишен одмор зголемен за 10 дена, а COVID-19 да стане професионално заболување за вработените во здравството. Истовремено им порачаа на партиите дека членовите на синдикатот нема да ги придобијат со општи и нејасни ветувања, туку само со конкретно произнесување за она што нив најмногу ги засега, а тоа е јасно дефинирање на планираното покачување на нивните плати.